гостувањем на господинот Саша Шотаровски, да, сгрешам, Шотаровски, собственик на кафе Галерија 8 во Бесестенот, во старата Скопска чаршија, а поводот за вашето гостување се убави културни настани кои што ќе ги најавиме пред да го прелистаме дневниот печат. Добро утро и доволен добро утро. Е, сега за оние кои што може би не знаат, ако има такви, повторно функционира кафе Галерија 8 и Безистенот во старата Скопска чаршија, каде што практично се нуди култура, се нудат убави настани, интересни, поинакви, па иве може да проговориме за она што досега се случуваше. Па да, ние отворивме на 1 јули. Тоа се простории на Министерството за култура кои ги додели на длум. Една од тие простории е кафе Галеријата 8, која за овие, па еве веќе скоро уште малку 4 месеци организираше 18 изложби. Така? Со пар капиталци. Ајде, така да ви кажам. Така. Воле Манев. Мене ми беше особена гордост. Апсолутно. Што Блум го донесе Коле Манев. И етаблирани, меѓутоа и млади имиња. Во моментов имавме првата меѓународна изложба, девојка Мила. Во среда отвараме втората изложба на Марко Новак, тоа е еден словенечки илустратор, фантастичен филигрански цртеж. Сите ги канам да дојдат. Најмал повод е што ќе отвори амбасадорот на Република Словенија, меѓутоа Марко заслужува стварно. Така. Марко беше инаку и еден од учесниците на хуманитарното дружење кај нас, хуманитарниот хепенинг Дајте ни крилија, кај што 15 наши еминентни македонски сликари слика со вино. Да, тоа е нешто многу интересно и оригинално. Одлично, беше, мислам, фантастично. Не навлегуваме во тоа колку испија вино, колку. Така, колку остана на сликите. Да, навистина, беше. Не одби никој ни еден сликар. Не одби сликар со вино, сликите се продадоа. Директно парите отидоа на Дајте ми крилја фондацијата, мислам, колку што може помогна. Така. Тоа е едно обележје токму ете на кафе Галерија 8 и на старата Скопска чаршија која што некогаш беше, нели, култно место за забавата во градот, а сега настојувате да тоа повторно биде така, но на еден поинаков начин, со еден поинаков шмек, ете, забава и култура истовремено. И па тоа е, знаеш, работата е колку даваш. Тоа, ја неколку пати кажувам, имаме долг сега. Ти си млада, не памтиш. Јас конкретно должам на чарши. И сега дојде време, долгот мора да се врати. Го враќаме на најдобар можен начин, барем ја што мислам, што знам. Поорганизираме концерти, не оние класични тезгарски, оние джез, трија, дуа и веќе не знам како. Еве, Васил Хаджиманов, вечерни е концертот на Мари Петров квартет со Ѓорѓи Шаревски. Додека сум јас во Безистен, додека стои длум зад мене, карти, влезници, нема да се наплаќаат. Нека наплаќаат на други места. Значи, се трудиме едноставно да вистинските вредности повторно се вратат во мода. Да, но тоа е една неверојатна можност да просто слушате еден таков квартет како и да. Ѓорѓи Шаревски, а при тоа да не платите влезници. Не, па да не платат, знаеш. И тоа морам да, знаеш, баш пред некој ден ми стигна некоја покана за некоја видео проекција, па таму наредени спонзори. Сето ова се прави без помош. Значи, на никакви невладени фолирански организации, на никакви, не знам, спонзорства. Ова го правиме ние. Јас сум среќен, мислам, сад мене што стои длум и ќе го тераме. Одлично. Верувам дека ќе биде многу и повеќе од тоа посетено. Вечерва причината е голема, рековме, еден фантастичен концерт и почнува во 21 часот, така? Почнува во 9. Поканете се оние кои што сакаат да уживаат во добра музика. Да, добра музика, убави луѓе, мислам, толку е тоа. Толку. Ќе трае до 1 часот пополнок. До 12. До 12, толку. До 12. Го заборави законот и законската, нели, обврска. Е, сега, тоа е она на што може да присуствуваат, извинувам, вечерва, а утре она изложба која спомнав. Утре таа изложба многу ми е мерах мене, затоа што во моментот таа изложба е во музејот на град Скопје. Така. Тоа Марко Новак има видено слики од Галерија 8. И буквално инсистирал да и изложбата биде префрлена во кафе Галерија 8. Значи, ние се ја селиме изложбата по планет, ја селиме од музеј на град Скопје.
во кафе галерија и затоа што тоа е еден, знаеш, убав амбиент. Мислам, така? На тоа место нема мамење лажење. Буквално, мислам, таа енергија која ти ја дава галеријата, ти мора да ја вратиш. Колку младите луѓе ве пројавуваат интерес за ваков, поинаков тип на забава? Зборувам за овие сосема нови генерации кои што немаат знаењето или таква меморија и таков долг. Па уште подобро е, знаеш, минатото е сепак товар. Овие млади луѓе не можеш да ги мамиш, стиска на Google и знае се. Нема, така, не можеш да нешто да му кажеш да го да им продадеш. Да му продадеш, не можеш. Можеш, но вие постари, но вие млади, не, точно. Мислам, детектираат, буквално ја детектираат таа енергија, ако ја нема, си одат и крајот. Мислам, гладни се, жедни се. Впрочем, тоа е и поентата на галеријата. На оваа галерија 8 е поентата да создаде некој ново зеро, да создаде некои нови уметници, создаде некои нови писатели, едно езгро кое ќе даде нов исчекор, нов квалитет. Така. Мислам, не е поентата се, ние не знам да продаваме кока-коли пијачки. Се случуваше промоција и на книги, не се само изложби, концерти, значи, многу, како што кажа. Многу ми е мерак за таа, за Ласа ми е многу мерак, книга една за Голготата на егејците. Особено Горцум на Луан Старова, двете книги, Амбасади, Нови амбасади, што ја промовираше кај нас, направивме едно прекрасно доживување, ако врнеше дошто. Така. И мислам, навистина, се трудиме, многу работиме. Така, супер. Кафе Галерија 8 на Фейсбук е местото каде што можете да се информирате за настаните кои што тековно се организираат, кои што се... Ето, како што служната процената сами да не зборуваме, нели, самите ние, односно гостинот, за своите дела, а вечерва бидете дел од овој концерт и ексклузивната можност ете, може би за прв пат да го слушнете квартетот Марија Петров, зашто да не и Ѓорги Шаревски. Обидете се нешто ново и нов тип на забава да почувствувате, може би и ќе ви се допадне. Саша, благодарам за овие информации кои што ги сподели со нас, но затоа пак ќе те искористиме од друга страна да ни помогнеш во предлистувањето на дневниот печат. Што е она што ете еден човек како тебе ти предизвикува внимание, кои дневни настани или пак може би имаш некој конкретен избор на дневен вестник? Денес само вечер и Нова Македонија повели. Тоа е и мојот избор од принцип. Вечер? На вечер и Нова Македонија ми е. Па види се, вака. Јас обично читам вестниците вака. Одзади. Но не поради оваа причина, не, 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 поради спортот. Да, спортот е дефинитивно, дефинитивно. Така. Еве, многу ми е криво што не успеав да изгледам оваа утакмица. Така. Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити. 1-6. 1-6. Да, бе, да, страшна работа тоа Фергусон. Така, како ќе го преживеам? И шејциве од... Јас мислам дека се шејци некои газди од Катар. Јас така слушам така, дека да ни го взел. Купат Вардар они и да ни го направат. Да го победи Манчестер. Така. Да. Ќе видиме каде и како ќе заврши нели Манчестер Сити на она крајна табела, но во секој случај ако е ваков нели резултатот како што е, се очекува многу од нив. Нова Македонија на наслов напишува Ламбринидис ја обвини Македонија за дестабилизација на Балканот, ова не е западна сапуница. О, тоа е на Мирка текст, јас сино така. Да. И јас веднаш прочитав откако да, на да, Мирка е тоа е текст, ја Нова Македонија навечер ја зимам. Така. Пошто имаат и одлична страница за култура и така, го прочитав тоа. Така, а кога сме веќе кај спортот, Нова Македонија со еден, освен Сити што го здроби Юнайтед, еден многу интересен текст е, вели вака, половина век од европското деби на македонски тим. На 25. октомври 1961 година Вардар како победник на купот на тогашна СФРЈ настапи во првото коло на купот на европските куп победници против шкотскиот Данфермлин. Ја морам да ти кажам да се убацам ова него не е стигнав за спортот да читам. Проклетијата на Скопје не е следна, знаеш, на други им родителите им се фалат со тоа што завршиле како. Мене татко ми цел живот ми се фали како он после купот во Белград има една слика, го носи Дацевски на така, на рамо. Така, види, ја да ме, види, ја шо, ја Дацевски го носам на рамо и тоа. Да, вели пак најдобар Славко Дацевски. Да, он бил капитенот и тоа.
тоа е за фалба, видиш. Апсолутно, секоја често е многу интересен податок, но, но тогаш висок купа, пораз нели, на, на Вардар. Не е важно, купот сме го освоиле, па се. Така. Ама странство не е важно. Вели вака, вкупно за овие 50 години 15 македонски тима одиграа 220 европски надпревари, во кои победија 56 пати и постигнаа 225 гола. Од Шулинчевски на 8 ноември 61 до Лазаревски на 25 август 2011. Една буквална хронологија на македонскиот тета фудбал, клубски фудбал и многу интересна статија во денешна Нова Македонија. Мислам дека и ти ќе прочиташ така. Да, сега мора, не смеам дома да се појавам без да прочитам нешто за Тацевски и за Вардар. Така и да прераскажеш. И уште една ева информација, за 4 години се смените 40 км водоводна мрежа. Како ти се допаѓа новиот лик на Скопје? Јас сум, да ти кажам, прв пат возам волку рано се, да не се лажем, пошто нели се прибереме касно, ние фанчите. Ја од Карпуш 4 до тука стигна за 4 минути. Така. Не се разбирам од друго, али и Линденска, топ, само да. Продолжи ти до кај мене, ќе биде, ќе биде супер. Ќе биде фантастика. Саша, ти благодарам што беше денес дел од журнал. Да подсетиме уште еднаш вечерва во Кафе Галерија 8, Безистен, Стара Скопска чаршија, фантастичен концерт на квартет Марија Петров и Ѓорѓи Шаревски. Влезниците не се наплатуваат, но затоа имате можност да уживате во убава музика. А ако сте повеќе љубител пак на лековната уметност, односно на изложби, тоа можете да го направите утре вечер на отворањето на изложбата. Како беше името на уметникот? Марко Новак. Марко Новак. Така. Ти благодарам тебе. Се гледаме во друга прилика. А сега следуваат рекламите, а потоа и останатите содржини. Бидете со нас.